Ви благодарам на присуство и на претставниците на медиумите и на вас, почитувани поранешни пратеници од ВМРО-ДПМНЕ, луѓе кои вградивте дел од својот живот во темелите на Република Македонија. Одлучивме денес, кој практично, нели, денешен ден ни е ден или празник на демократијата, да го одбележиме со еден ваков настан, да побараме и добивме за наша особена чест и задоволство поддршка од луѓето кои не само што има свој удел и учество во сите активности на ВМРО-ДПМНЕ при изградбата на партијата, они се дел од луѓето кои ги градеа и доктрините и идеологијата на нашата партија. На тој начин ние се чувствуваме посигурни дека чекориме на прав пат и дека ги застапуваме вистинските вредности и принципи на ВМРО како организација и на македонските интереси за изградба на нашата држава. За почеток не е испланирано, луѓето, почитуваните присутни да ја потпишат декларацијата за демократизација и модернизација на ВМРО-ДПМНЕ, со што декларативно застануваат зад нејзините принципи, кои се водилка како понатаму ќе се развие и ќе се развива иднината на нашата партија. Тие се принципите кои досега се познати за јавноста. Тоа е принципот на слобода и говор и мисла, принцип на рамноправност, принципот за непосреден избор, принцип на тајност на одлучувањето, принцип на неспоивост на функциите, принцип на индивидуална одговорност, принцип на личен интегритет и квалитет и принцип на внатрепартиска солидарност. Ве молам да пристапите, за да може да регистрираат камерите, па ќе имаме изјава од присутните. Ајде, мала аплауз. Повелете вие со изјава, па да завршиме со Александар. Ви се обрати Михаил Пановски. Значи, нас на покана од ова, значи, група на Се извинуваме, само момент, ако сакате од десната страна се повлечете. Да, да. Пази, пази, пази. Во ред. Цезар, Цезар, столот твој. Не, не, јас. Столот твој го влече. Аха, столот мој. Добре. Вака може. Во име на пратениците од првиот парламентарен состав на ВМРО-ДПМНЕ, кои денеска бевме присутни во парламентот по повод Денот за демократија, би сакал, но на многу краток изјава да ги поддржиме, значи, овие тука наши членови, кои што застанаа храбро и силно побараа поддршка за демократизација на нашата партија. Ќе се осврнам само на државниот интерес. По мене, државен интерес на Република Македонија е ВМРО-ДПМНЕ да се реформира во една модерна демократска партија, а не да биде како што е во моментот султан партија. Државен интерес е на Република Македонија ВМРО да биде јако, а не расцепкано и да се врати на старите победнички патеки кога победуваше. Државен интерес на Република Македонија е ВМРО да го врати курсот кој што го имаше уште 90-та година кога се формира партијата, односно цврсто да гази по патека на евроатлантските интеграции и да гради добри односи со нашите вистински пријатели, Соединетите Американски Држави, Европската Унија. Значи, ние како пратеници ги поддржуваме овие чесни деца, луѓе млади, во овие заложби нивни и сметаме дека мора внатрешнопартиската демократија во ВМРО-ДПМНЕ, тоа е државен интерес по мене, да биде застапена, да секој може слободно да си го каже своето мислење, а сѐ во интерес на државата и на партијата. Не би сакал многу да должам. По мене ова би било, значи, кратко вака срочено. Доколку некој има нешто да праша или таму, не знам, или да има да докаже Ратка, еве, или Џулистана, може. Дали уште некој од пратениците сака да каже нешто? Горан Зафировски. Се сеќавам на 1990 година, кога ВМРО-ДПМНЕ броеше десетина активисти кои се собираа пред Пелистер. Во тоа време во нашите затвори сѐ уште имаше политички затвореници. Се прашувам дали денеска, доколку на спротивната страна беше сегашното раководство на ВМРО-ДПМНЕ, ќе останевме живи. Јас мислам дека во ВМРО, не мислам, него знам дека во ВМРО-ДПМНЕ има позитивни сили кои можат да донесат прогрес во оваа партија и се надевам дека тоа се овие луѓе. И на секој начин ние ќе им помогнеме да се оствари таа нивна борба. Благодарам. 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 Уште некој нешто од пратениците? Денеска е ден на демократијата, ден кога Македонија пристапи кон Универзалната декларација за човекови права и ден кога сите сакаме демократијата да владее во сите институции. Со оглед на тоа што сите овде сме денеска членови на ВМРО-ДПМНЕ, бараме нашето ВМРО-ДПМНЕ да биде демократска партија, онај што го има во нејзиниот наслов. Бараме правото на говор да биде слободно и пред сѐ да биде слободно правото на критика. Во ВМРО-ДПМНЕ замре критиката. Со замрувањето на критиката кон сѐ она што не е добро, замре и демократијата, замре и слободата, меѓутоа, за жал, замре и напредокот на ВМРО-ДПМНЕ и на државата Република Македонија. Очекуваме од овие млади луѓе кои што еве се огласија да побараат реформи во рамките на самата партија, без желба да и наштетат на партијата, како што, впрочем, и сите ние што седиме тука тоа го сакаме, да добие поширок размер и да ВМРО-ДПМНЕ се врати на нејзините вистински демохристијански цели и димензии и да и понатаму стане водечка сила, бидејќи светите четири букви ВМРО-ДПМНЕ стои македонскиот народ, стојат македонските граѓани и стои просперитетот на државата Република Македонија. Благодарам. Некој? Јас сакам кратко да се обратам. Значи, огромна благодарност до пратениците од првиот пратенички состав. Ние како млади растевме со тој парламент, бидејќи вие донесовте Македонската пролет во Република Македонија. Тој парламент ја донесе независноста на Република Македонија, го изгласа првиот устав на Република Македонија, ја донесе демократијата во Република Македонија, изгласа армија на Република Македонија, воведе парична единица на Република Македонија и ги постави темелите на нашата независна и самостојна Македонија. Вие бевте гордост, вие бевте причина зошто ние како млади луѓе се зачленивме во ВМРО-ДПМНЕ и зошто верувавме во идеалите на ВМРО-ДПМНЕ. Затоа што сите пратеници од првиот пратенички состав на Република Македонија беа чесни патриоти, луѓе што си ја сакаа својата татковина и кои што своите целосни капацитети ги вложија во тие моменти за изградба и за започнување на нашата татковина Република Македонија. Јас голема благодарност, за нас е навистина голема чест што вие ни давате поддршка. Тоа е доказ дека иницијативата за реформи е вистинска ВМРОвска иницијатива, иницијатива која што сака да ги врати демократијата во ВМРО-ДПМНЕ, да ги врати идеалите на историското ВМРО во дејствувањето на ВМРО-ДПМНЕ, да ги врати нашите партнери во Европа и во САД Ние како иницијатива бевме многу активни во изминатиот период, и во Брисел, и во Вашингтон, се со цел сите оние релации со европските народни партии и со Републиканската партија во САД да ги вратиме на она ниво на кое што беше. ВМРО-ДПМНЕ е втемелено во државноста на Република Македонија. ВМРО-ДПМНЕ ќе се реформира и повторно ќе биде силна и повторно ќе ги заштитува националните интереси на Република Македонија. Ви благодарам. Браво.